Денеска е впрочем и последниот ден за поднесување на оние годишни даночни пријави, односно оние пресметки кои колку ќе треба да и плати на државата за она што го остварил како приход. И во вашата најава, како што споменавте, во фокусот и ова утро ќе бидат оние кои работеле во странство и сега чиј приход се бара да биде одданочен. Како целокупната процедура ќе се одвива, како тече и сегашната актуелна последна можност за да се поднесе даночната пријава денеска на 27 април, ова утро, директно од УЈП, ја имам господјата Катерина, која е раководител на секторот за даноци и ќе ни објасни подетално за се она што представува како процедура. Благодарам што прифативте поканата. Добро утро. Најпрво да им посакам убав работен ден на сите гледачи на телевизија, сите и успешна работна недела. Во однос на рокот за поднесување на даночни пријави, сакам да истакнам дека денеска истекува рокот за поднесување на даночните пријави за данокот на додадена вредност од страна на месечните и тромесечните ДДВ обврзници. И во однос на навременото поднесување на даночните пријави, сакаме да истакнеме дека тоа е од особено значење за даночните обврзници, бидејќи тоа е доказ за нивната дисциплина и настојување за доброволна даночна усогласеност. Доколку ненавремено се поднесат даночните пријави, даночните обврзници ќе бидат изложени на некои дополнителни трошоци во вид на прекршочни постапки за глоби со цел ненавремено поднесување на даночните пријави. Исто така, навременото поднесување на даночните пријави придонесува и за навремена наплата на даночните приходи. Како изгледа една уредна даночна пријава која треба да се поднесе до вас како институција, или со цел да не бидат потоа граѓаниве казнети и сите оние правни субјекти кои им е тоа задолжение? Па вака, првенствено, како што истакнав претходно, даночната пријава мора да биде поднесена на време во законски предвидениот рок. Значи, за секој вид на данок има различни рокови пропишани во материјалните даночни закони за поднесување на даночните пријави, така што во сега денеска истекува на полноќ рокот за поднесување на, како што истакнав, на ДДВ пријавите. За да биде точно поднесена, исто така ја поднесуваат првенствено преку електронски, преку системот e-даноци на Управата за јавни приходи и при тоа се прават одредени математички и логички проверки, како резултат на што може да се јават одредени грешки при поднесувањето на даночните пријави, кои што даночните обврзници мора да ги коригираат. Во овој контекст да истакнам дека одредени грешки почесто се јавуваат, како на пример во овој период на почеток на годината за ДДВ е грешката за даночниот период, бидејќи Управата за јавни приходи на почеток на година прави промена на даночниот период за даночните обврзници, па често даночните обврзници од немарност или брзање да го исполнат рокот, несоодветно го пополнуваат даночниот период. Други грешки кои што се јавуваат се математичките грешки при поднесувањето на даночните пријави во однос на одредени збирови на даночните пријави и сите овие грешки даночните обврзници треба да ги исправат. Системот функционира на тој принцип што за секоја идентификувана грешка при поднесувањето светот одредени полиња кај што има грешка свети црвено и им сигнализира на даночните обврзници дека таму има одредена грешка и треба да ја коригираат. Ако го земеме искуството од минатите години, како тече рамномерноста на наплаќањето на данок и во овие даночни годишни пријави на територија на цела Македонија? Има доста забелешки дека определени дел од државата ненавремено или да речам во целост го избегнуваат плаќањето на данок. Поднесувањето можноста за да се наплати данокот, како што истакнав, треба и прво да се поднесе даночната пријава, значи навременото поднесување и индикатори за навремено плаќање. Искуствено гледајќи од претходните периоди, процентот на навременост на поднесување на даночните пријави се движи од 97-98% во зависност од периодот за кој што се поднесуваат даночните пријави и во тој контекст можам да кажам дека и наплатата се движи во тие рамки. Како е на оние места каде што, или да речам во кај оние компании и физички лица кои не поднеле ваква даночна пријава, ќе се наплатат тие средства? Споменавте вие прекршочна пријава, но тоа е вашиот дел на институционална одговорност. Како тече понатаму наплатата?
Вака се, во однос на неподнесените даночни пријави, значи може и на ненавременото поднесени даночни пријави, една од казните со кои што се соочуваат даночните обврзници е и глобата, прекршочната санкција, која што им се изрекува за неподнесени даночни пријави. Дополнително, доколку се поднесе даночната пријава со задоцнување, покрај, а тоа значи и задоцнато плаќање би значало, покрај глобата, даночниот обврзник се изложен на дополнителни трошоци за камата за ненавремено плаќање на даночната обврска, бидејќи рокот за поднесување, поготово за ДДВ пријавите и рок за плаќање. Исто така, доколку и покрај тоа, иако ја поднесе со задоцнување пријавата, а не ја плати, сепак нели следуваат оние постапки на присилна наплата, кои што нели се ставаат дополнителни трошоци. Да, каква е состојбата со реалната наплата присилна? Успевате ли да ги соберете овие средства од оние кои не ги пријавуваат или да речеме подоцна ги пријавуваат? Па вака, тековно се управата за јавни приходи, односно службениците имаат одреден календар по кој што постапуваат во делот на платата, така што во овој контекст можам да истакнам дека до сега редовно се наплаќаат, барем од оние кои што се, да речам така наречени понови должници, и се врши редовна наплата. Во тој дел можам да потврдам дека редовно се спроведуваат поставките на управата за јавни приходи. Бевте на мета на критики од јавноста со последниот повик до оние кои работеа во странство за одданочување на нивните приходи. Имаше и неколку одржани протести тука, и не само оние кои работеле во Германија и во Америка, тука има и многумина кои работеле во земјите од Блискиот Исток. Прво, тоа велите дека е нешто што и порано било законска обврска, но сега се применува. Зошто досега не било применето и зошто всушност тие граѓани никој не ги известил дека имаат должност во соодветното време кога ги заработиле парите, бидејќи сега се поминати доста време е поминато од период кога ги заработиле, па можеби и не можат да го сервисираат оно износ на данок кој им се наметнува. Во едно од задачите на управата за јавни приходи е навремено информирање на даночните обврзници за нивните даночни обврски. И во минатото, а и сега во континуитет управата за јавни приходи издава одредени соопштенија со цел даночните обврзници да се усогласат со законските обврски за поднесување на нели тие даночни пријави, вклучително нели и доходот што го остваруваат од странство, каде што обврската за пријавување на доходот паѓа на самите даночни обврзници. И во тој контекст управата за јавни приходи на неколку наврати во текот на оваа година излезе со соопштение за сите физички лица кои што оствариле доход од странство истиот да го пријават, а ова беше во контекст на генерирањето на годишните даночни пријави за 2025 година, кој што сега е во тек со цел нели на даночните обврзници резиденти на Македонија целокупниот светски доход да им се прикаже во таа годишна даночна пријава. Сепак, доколку не успеат да го пријават доходот во овој рок даночните обврзници, истото може да го направат и преку корекција на годишната даночна пријава, која што ќе генерира управата за јавни приходи, а тоа може да го направат до крајот на мај месец оваа година, пошто годишните даночни пријави ќе станат конечни и дополнителниот данок може да го утврди само управата за јавни приходи врз основа на нели нови факти и докази. И морам да нагласам тука дека на временото, односно за да може добро да функционира даночните приходи и даночниот систем, од особено значење е високиот степен на доброволна усогласеност со законските обврски на даночните обврзници, и во таа насока е се и настојувањата на управата за јавни приходи да им даде помош и поддршка на даночните обврзници доброволно да се усогласат, и во тој контекст се сите оние најави за доброволно пријавување. Она што го барате и вие како ујапа од тие граѓани се да ги одданочат своите приходи кои ги имале и пред неколку години. Кога застарува обврската да го платат данокот кон управата, бидејќи ваше пропустот што не сте ги информирале навремено како што кажавте, или што тие не успеале да го пријават својот данок кој го оствариле како заработка во странство? Како што истакнав, значи управата за јавни приходи на веб страната и во претходните периоди имала објава за коригирање
анализирање и преглед на годишните даночни пријави, а во однос на застареноста сакам да истакнам дека рокот на застареност на утврдувањето изнесува 5 години од моментот на остварување на доходот, меѓутоа откако веќе данокот е еднаш утврден, рокот за застареност на наплатата изнесува 10 години. Она што исто така е нешто на кое реагираат граѓаните оние кои работеле во странство е двојното одданочување. Многу примери има и кога течеше најавата дека ќе бидете гостин во оваа утринска емисија, се јавија многу граѓани во редакцијата, особено оние кои работеле во земјите на Блискиот Исток, тука мислам на Обединетите Арапски Емирати, каде што всушност нема данок на доход, а Македонија има ратификувано во собранието договор за ослободување од двојно одданочување со Емиратите, но и ним сепак им се бара да ги одданочат парите или да достават потврда дека е платен данокот. Како ќе достават потврда кога да речеме Емиратите не наплаќаат данок на личен доход? И тука најголем проблем од оние што се јавија беа во делот на лица кои работат во авиацијата, пилоти, но и морнари. Вака се. Целта на договорите за одбегнување на двојно одданочување не е само да се избегне двојното одданочување, туку и заштита од фискална инвазија. Така што во тој контекст да не дојде и до двојно ослободување на даночните обврзници, да не платат никаде данок за доходот кој што е реално одданочив согласно законските прописи. Така што ако во одредена земја не е платен данокот, истиот постои обврска како македонските даночни резиденти да го платат во Република Македонија. Така што се постапува во согласност со законите и одредбите од договорите за одбегнување на двојно одданочување. Како, да речам, вие ги добивате тие информации колку некое лице заработило во странство, кога во случај, да речам, тоа лице добило финансиски средства или на некоја алтернативна платежна картичка, какви што се познати во јавност, или можеби била на нерезидентна сметка која имаат во државата каде што работеле? Согласно законот, Управата за јавни приходи првенствено добива на месечна основа податоци од банките за приливите кои што граѓаните ги оставариле со одредена активност од странство. Тоа е еден извор на информации. Дополнително, согласно Законот за Управата за јавни приходи, управата може да поднесе барање до било која институција, вклучително и странските даночни администрации. Ние имаме посебен сектор кој што соработува со нив и на тој начин обезбедуваме податоци и од другите даночни органи во однос на приливите кои што ги остваруваат нашите граѓани во странство. Така што имаме повеќе извори од каде што ги добиваме податоците за приливите остварени на нашите граѓани од странство. Многу протести имаше, да речам, се собираа граѓани пред управата за јавни приходи во Скопје и во некои други градови, особено во западниот дел на државава. Дали одредени лица од кај вас се сретнаа со тие граѓани да ги слушнат нивните поплаки, дали ќе им се овозможи ако веќе мора да се наплати тој данок, како што успеавме да разбереме и од овој разговор, дали ќе им се излезе во пресрет тоа се направи или на рати или со некаков друг вид на олеснување за нив, бидејќи станува збор за суми кои се за наши македонски услови навистина големи, последствено на тоа и данокот кој треба да се плати е голем. Точно представници од Управата за јавни приходи на неколку наврати се сретнаа со представниците од овие граѓани кои што протестира за одданочувањето на доходот кој што го имаат одстварено нели од Ирак, од Авганистан и од другите кризни подрачја. Во овој контекст Управата за јавни приходи им излези во пресрет на овие даночни обврзници на тој начин што преку Министерството за надворешни работи се обрати до даночните администрации на Ирак и Авганистан за потврда на платениот данок во тие држави, за да ние го признаеме како даночен кредит при утврдувањето на данокот овде. Дополнително им беше укажано и на сите оние на кои што нели ќе им се утврди данок, нема да се обезбеди доказ за платениот данок, постојат законски одредби за плаќање на данокот на рате. Благодарам што е ова утро. Мислам дека дел од овие дилеми во јавноста успеавме да ги разјасниме. Благодарам и на вас. Поздрав. Студиото слушнавме како тече и поднесувањето на завршните сметки, како тече и всушност одданочувањето на оние лица кои приход оствариле во странство преку работа по принципот на work and travel и работа во странство, така што се надевам дека одговоривме дел од прашањата кои граѓаните ги имаат. Доколку има уште некој дополнително, повелете. Ти благодарам во живо Никола Станков од Управата за јавни приходи во Скопје.